Македонија од утре до сабота ќе биде зафатена од високи температури од портокалова фаза. Од управата за хидрометеоролошки работи најавуваат дека температурата некаде ќе достигне и над 40 степен. Поради ова министерството за здравство препорачува од работни обврски да се ослободат бремените жени и хронично болните лица на возраст над 60 години, а работодавачите да го реорганизираат работното време со цел да се избегнуваат активности на отворено во периодот од 11 до 17 часот. Се препорачува чува да не се одржуваат спортски активности на во периодот од 11 до 17 часот, а во детските градинки да не ги изнесуваат децата на отворено во овој временски период. На граѓаните им се препорачува да ги почитуваат општите препореки за заштита од високите температури, како што се заштита од директна сончева изложеност, избегнување престој на отворено, носење светла и лесна облека, консумирање лесна храна и тичности, хигиенски начин на подготовка на храната и редовно земање на терапијата кај хронично болните лица. Со цел да се спречи со храна која честа појава во летниот период. Агенцијата за храна и ветеринарство порачува граѓаните при купување да водат сметка за изгледот и рокот на употреба на производот, да купуваат храна од проверени места, а лесно расипливите продукти да се купуваат исклучиво од објекти каде што се чуваат во разладни уреди. Препорака да се избегнува храна со оштетена амбалажа, ладните или замрзнатите производи да се купуваат на крајот од пазарињето, а месото, млекото и јајцата да не се чуваат долго време во автомобилите. Од Републичкиот совет за безбедност на собракиот на патиштата пак апелираат учесниците во собракиот да избегнуваат патување во периодот од 12 до 16 часот. Според најавите од управата за хидрометеоролошки работи, топлото време ќе се задржи до недела попладне, кога поради брз продор на влажна и посвежа воздушна маса од север се очекуваат врнежи од дошт, грмежи, засилен северен ветер, тогаш ќе има и значително паѓање на температурата.